Da, zajednički, zajednički, sam ne. Zajednički, da. Svipe, svipe. I miramo i segašnost. Da, i segašnost. Dobro, ni daj da ste vode vrste. И водиме во сите категории. Да нема ти дилеми. Сега да доаѓа тоа меѓутоа, бидејќи си знаеме со кого ја ме работам. Овие пораз не може да призна. Па мајка Јана, што да е, он не може да замисли да има живот без фотеља и без тендера. Не може. Ќе призна, ќе призна. Ќе признае само ако бидеме сложни.